Пред шест месеци откако испукала една од главните водоводни цевки на улицата 202 во населбата Трајаново Трло, жителите кои живеат овде секојдневно минуваат по напукнатиот асфалт кој им прави проблеми, особено кога времето е врнежливо. Проблемот настанал од пред шест месеци, вели една сограѓанка која живее точно пред оштетениот асфалт. Изби тука пред комшијата, те и он кажа, и многу поплава голема се јави, ископа тоа, песокот, се беше натам, целата улица, многу песок. Ископа го, реагираа одма до водовод, ама многу време се забавија. И, знаеш, да беше одма стопирана водата, мож немаше така да се направи тај дефект. И постепено, знаеш, од тука почна асфалтот да пропаѓа и нанадолу, и чак до таа шахта таму и целиот е више оштетен, пропаднат и тоа треба стварно у најскоро време да се поправи. Не може, не може ни коли да одат, не може ни пешки, ни маленки деца, ни инвалиди луѓе. Овдешните жители денеска ја повикаа екипата на телевизија Кочани да го регистрираат оштетениот асфалт со надеж дека надлежните ќе преземат мерки за решавање на проблемот. Вода идеше 20 метра увис и го има асфалтот поткопано. Кога јавивме на водовод, после половин ден дојдоа и тоа се го има асфалтот поткопано. Само не го направија како што треба тука, тука малку стави, ама после ова се повише и повише пропада. Тоа треба, тоа водовод, као водовод што, па барав јас и дојдоа, само тоа го направија, ама тоа не беше толку попуштило, ама се повише и повише попуштило. Тие исто така се исплашени и велат дека како поминува времето со надоаѓање на поројните дождови, асфалтот се повеќе се оштетува и им пречи во движењето на автомобилите, децата и жителите со инвалидитет да се движат по улицата.